трета година поред зимските подготовки Eurofan Peristers 2 ги започнува со подготовка за плейофот, што е доказ за успешна сезона. Еве, каков тим можеме да очекуваме оваа пролет, кои се целите кои што си ги зацртавте пред себе во вториот дел од сезоната? Па добро, ова покажува дека управата на Eurofan Peristers 2 правилно размислува, има добра стратегија и добра визија. Ние сме трета сезона со пласман во плейоф. Мислам дека тоа го заслужевме преку нашите добри игри и мислам дека напоредно ствараме играчи кои одат за прва екипа и мислам дека напоредно и едно и друго се вклопува и правиме добри резултати. Збор два за подготовките, како ќе ги минете овие 3-4 недели до стартот на официјалните надпревари? Па добро, подготовките ќе ги спроведеме во Битола, во зависност ќе разговараме со тренерот на прва екипа да одиграме некој меѓу себе надпревар и евентуално би можда би имале еден меѓународен надпревар во Битола и тоа би било тоа за почеток на првенство. Плейофот се најавува како никогаш досега изедначен, сите надпревари ќе бидат возбудливи. Со оглед на тоа што целта е остварена, овој тим без притисок може уште повеќе да изненади и да биде тврд орев за сите останати 7 тимови. Па добро, мене особено ми е мило и драго што ние како најмлада екипа во нашето досегашно првенство, значи за оваа прва полусезона бевме убедливо најмлада екипа во двете групи, се пласиравме како трето пласирани и пренесуваме еден бод. Во плейофот ќе биеме пак убедливо најмлада екипа во самиот плейоф. Мислам дека со пренесен еден бод, мислам дека ние си поставиме цели за плейоф. Нема така да играме растеретен, нормално ќе играме растеретен, ама ти си поставиме цел. А таа цел ќе би да ни една екипа не смее да би поборбена од нас, да играме добра квалитетна и агресивна одбрана. А преку таа одбрана нормално следат и други работи, лесни голови и нормално напад.